Добар ден, почитувани. Започуваме новата тема амбуланта во која што денес имаме тема од областа на педиатријата. Детето не е копија на возрасен во која било смислам, па и од аспект на болестите што ги напаѓаат. Затоа е многу тешко да се воспостават некои универзални ставови, особено во диагностиката, бидејќи секој пациент е приказна за себе. Гостин во студиото ни е професор доктор Зоран Трајковски, специјалист по радиодиагностика од АДЖИ Бадем Систина. Добре ни дојдовте, професоре. Добре ни дојдов. Мојата најава беше видоизменета во однос на вашиот вовед во книгата, која што ја објавивте минатата седмица. Да, да. Станува збор за практична педиатриска радиологија од симптом до диагностика, поделена во 17 поглавја според главните симптоми. И сега убавината во оваа книга е што оние кои што се заинтересирани за диагностика може да ја отворат, да го пронедат главниот симптом и да го најдат начинот за брза, за брзо диагностицирање на состојбата, но тоа не значи дека родителите може да си ја купат книгата и самите да постават диагноза. Кому е наменета оваа книга? Директно да ви одговорам, значи книгата е стручна книга. Може секој да ја чита, но главно е наменета на луѓето кои што навлегуваат во медицинската специјалност која што се нарекува педиатриска радиологија. Тоа е дел од специјализацијата по радиологија и е главна наменета на специјализантите кои што почнуваат специјализација по радиологија, специјализантите кои што почнуваат специјализација по педиатрија, специјализантите кои почнуваат специјализација по детска хирургија, како и матични доктори, фамилијарните доктори, докторите воопшто и сите кои што ќе најдат нешто што може да биде интересно во областа што се нарекува диагностика. Овде е направена една фузија каде што е соединета или составена клиничката диагноза со радиолошката диагноза. Значи, водечките симптоми кои што не тераат да ние скроиме, да така кажам, некој диагностички алгоритам како најбрзо да стигнеме до диагноза. Тоа беше основната цел на пишувањето. Инаку, нешто би кажал, ако ми дозволите, за радиологијата генерално, да речеме, и за педиатриската радиологија особено, можам да ги кажам дека од откривањето на рентгенските зраци кои што биле негде 1895 година, меѓу првите пишани книги се и книгите за педиатриска радиологија. Значи, традицијата е долгогодишна. Да речеме, од тие пионери во тоа време, да речеме, као Нојхаузер, кој ја напишал негде при крајот на 19. век првата монографија за децата. И има еден учебник кој што би го истакнал и со години беше така школа за еден куп радиолози. Тоа е педиатриската радиологија од Џон Кефи, тоа е американски еден и педиатар и радиолог. Во тоа време значи морало да имате две специјалности ако сакате да работите со дечиња и да речеме да бидете педиатриски радиолог. Нешто слично и кај нас долго време максилофацијалните хирурзи мора да имаат две специализации, и стоматологија и медицина. Бидејќи се смета и се уште тоа така, имајќи го собственото искуство, дека е тешка работата со деца генерално. Но како поминува времето, да речеме, и современите технологии, ни се олеснува работата, но некои стари проблеми и постулати остануваат исти. Значи, има голема разлика кога вие прегледувате мал пациент, као што е новородено, и ако имате, да речеме, 12-13 годишно дете со кое што може да разговарате, да ви каже основните симптоми. Од анатомска, физиолошка разлика до комуникацијска разлика. Значи, вие едно новородено не можете ништо со него да разговарате. Многу често сте принудени врзосно на една единствена рентгенска графа или еден единствен метод, да речеме, да поставите диагноза и после тоа да се прави сериозна хирушка интервенција, да речеме, и така натаму. Во интензивна нега многу често мора да поставите диагноза.
додека кај овие што се поголемите дечиња, со него ќе искомуницирате, ќе го прашате кај го боли и така натаму, да ве насочи, да може полесно да му пристапи. Но раното детство е навистина проблематично. Многу. Како изгледа тогаш диагностицирањето кај еве малите деца кои што не можат да објаснат што точно има? Дали педијатарот тогаш е во тесна врска, односно со работка со педиатрискиот радиолог? Секако, значи и она што сакам да го кажам, а и тоа беше интенцијата на пишувањето, дека тимската работа е основа. Значи, вие не можете да имате индивидуален пристап. Вие не можете, да речеме, као диагностичар, да гледате само рентгенскиот филм, да речеме, рентгенската слика. Вие морате да ги имате основните клинички симптоми. Значи, книгата трга од таа идеја, но обично ние, радиолозите и диагностичарите, си го гледаме оној делот што е радиолошки. Современите трендови, а идејата исто така која што е стара, да речеме, и е формирана за пишување на ваков тип на книга и учебник, е пред едно 15-ти на години, која почна тоа да биде тренд, да речеме, во светот. Значи, да се спојат и специјалностите и да нема некоја разлика. Знаете, сега во радиологијата нема радиологија или радиодиагностика. Сега има нешто што се некоја имиджинг. Нешто што е, да речеме, измешано едно во друго, како што е, да речеме, петскенот, да речеме, фузионирачка техника. Имате радиоактивни изотопи со компјутеризирана томографија, па гледате од таму да излечи нешто. Или МР-5, да речеме, од тие современите техники. Што се однесува до овој пристав, значи клинички, со диагностички, тоа е за нас новина, но е светски тренд кој што полека навлегува и секаде, да речеме, во било која медицина. Имате во хирургијата, да речеме, страшен напредок со формирање, со лапароскопијата, па се земе со роботска хирургија, па тука има многу технологија, па мора да знаете да дзинете што има и така натаму. Значи, секаде, се повеќе и повеќе тимската работа, еве да речеме, ги спомнав хирурзите, значи не е возможна било каква хирурска интервенција ако претходно нема добра имиџинг обработка. Значи, без ултразвук, компјутеризирана томографија, резонанса, ништо не се прави. Точно. Сега ме интересира, професоре, кога ќе дојде едно дете кај вас, кога треба да се направи диагностика, дали всушност детскиот радиолог е тој што одлучува дали ќе се направи ултразвук, дали ќе се направи рентгенска снимка, магнетна резонанца или па компјутерска томографија? Кој одлучува кој тип на снимање е најдобро за да се постави диагноза? Пак е тимската соработка. Значи, конечниот збор го има радиологот. Значи, он треба да го скрои. Тоа на англиски е tailoring the examination. Значи, што значи кројање? Да го избереме наједноставниот метод кој што ќе ни донесе најголем бенефит или најдобар резултат. Знаете, порано имаше некои протоколи кои што беа доста ригидни. Значи, без компјутеризирана томографија не може да се прави магнетска резонанца. Значи, тоа време помина, бидејќи вие компјутеризирана томографија као ионизирачка техника мора да ја замените со нешто што е неионизирачко кога е дете во прашање. Така. И за тоа сега веќе се разбиени тие ригидни протоколи и ние можеме, ако добиеме максимален бенефит, т.е. максимален резултат и стигнеме до диагнозата најбрзо, може да направиме и директно магнетска резонанца. И знаете, сега современите протоколи кажуваат водечкиот клинички симптом. Како што речеме болка во стомак. Болка во стомак. Кај едно детенце ние нема да му правиме компјутеризирана томографија, разбирате. Него ќе направиме првин клинички преглед, па ќе видиме дали тоа има некаква врска со некакво лабораториско нарушување и на крај метода број 1 и многу едноставно се применува ултразвукот. Значи со ултразвукот ќе добиеме еден куп информации дали може таа болка во стомак да ја објасниме ние. Само со таа едноставна метода, ултразвукот е широко распространета метода, значи така. Секаде ја има, достапна е, не е нешто што е, да речеме, петскен, па имате еден или два
ili posebna tehnologija koja što je, ili magnetska rezonanca, pa imate malecko detence, pa vi treba anestezija, pa ne možete da napravite. Kako ti pojasnime si te работи? Родителите имат понекогаш поголем страф од апаратот отколку што имаат од самата дијагноза. Многу се плашат нивните деца да ги снимаат со речеме и рентгенска снимка понекогаш одбиваат. Дали оправдан нивниот страф? Какви се детските ткива? Како реагираат на зрачењата? Значи, штетност од зрачењето, и зрачењето генерално, е, знаете колку стара од која се измислени рентгенските зраци. На почеток не знаевме точно што тие предизвикува, знаете. Но со тие епохални откритија, вклучувајќи ја и радиацијата генерално, да речеме, тука ќе ги споменам Марија Кири и Пиер Кири, значи тие луѓе кои што кажале што е радиацијата, тоа се случува отприлика во ист период. Значи, тука негде е периодот, тоа е крајот на 19. век, 1890 и некоја година, и радиацијата како радиација добија на значење, и ние стануваме свесни што е радиација генерално. Ја не велам дека ионизирачките зраци, рентгенските зраци не е ионизирачко зрачење. Има една аксиома кај што вели секоја радиација е штетна. Значи, така и рентгенските зраци сигурно се штетни, бидејќи предизвикуваат ионизација. Тоа е она што е штетноста во ткивото. Но има уште еден факт, дека долго време се применуваат, зборувам за ионизирачки зрачења во диагностички цели. Во диагностички, значи, така. Има ионизирачки зрачења кои се употребуваат во терапски, нив ги трга на страна. Значи, радиодиагностика, ионизирачки зрачења, обично, обични рентгенски снимки, снимање во вистинска смисла на зборот. Значи, доаѓа на рентгенски преглед, правиме рентгенска слика на белиот. Значи, за таков тип на ионизација и рентгенски зрачења, и овие што се други, кај што има флуороскопија, диаскопија, кај што гледаме жива слика, кај што правиме интервенции, компјутеризирана томографија, во тој аспект. Од тој аспект, да речеме, во педиатриската радиологија, стравот од родителите е до некаде оправдан. Зошто? Бидејќи нашите современи протоколи максимално ги избегнуваат рентгенските техники и зраци. Значи, воведуваме нови типови на прегледи. Тука пред се мислам на ултразвук, тука пред се мислам на магнетската резонанца. Значи, што е докажано, така, дека значи, нема... Значи, магнетот не зрачи? Сигурно. Тоа значи, треба за ултразвукот, пред едно, сигурно, 15 до 20 години, Американското Сдружение за храна и лекови, значи, они кои ќе кажат нешто, тоа е закон за целиот свет, кај што спаѓа и штетноста од било што нешто што на кое што е изложен човечкиот организам, мислам дека сопствено кај што кажа дека од фетус во најрана бременост до возрастен човек од 90 години ултразвукот применет во диагностички цели нема никакво штетно влијание. Што значи тоа? Значи може да правиме ултразвук во било кој период од животот. И може често да се прави. Може често да се прави, може да се повторува колку сакаме, никакво влијание нема на човечкиот организам. Значи тоа е долгогодишни студии, долгогодишни испитувања за да тоа биде дефинитивно прифатен став. Нешто слично, многу слично е со магнетската резонанца. Значи ние правиме магнетска резонанца на фетус во бременост. Во бременост, така. Нема досега и не само кај нас, него и тоа се прават магнетни резонанци на фетус во светот многу, разбирате. Нема доказ. Значи, но професоре, дека... тука постои друг ризик. Детето не сака да седи мирно при снимањето со магнет, па сега треба понекогаш да се даде анестезија. Анестезија, да, тука. И тука родителите повторно се во дилема, дали да го направат снимањето или не. Е така. Значи, пак е многу битна индикацијата за преглед. Значи, основното е, ако нешто мора да правиме, мора да правиме. Така. Ако имаме строга индикација, цврста индикација, дека со тој преглед ние ќе добиеме нешто со кое што ќе стигнеме до диагноза и ќе му помогнеме на пациентот, едно од најважните работи во медицината е поставување на диагноза. Значи, јас као диагностичар кој што долго време се бави со таа работа, имам прегледал многу пациенти, некогаш е тешко, комплицирано, некогаш не знаеме што е. Но секогаш, кога ја буткаме работата до крај, стигнуваме до нешто, разбирате? Така. Дилеми остануваат секогаш и секаде се тие исти. И каква технологија да имате и што и да направите, понекогаш е нејасно тоа што го гледате. Јас би се вратил на детето како пациент, тоа беше едно од првите прашања.
не е лесно да прегледувате дете. Не е лесно. Значи, од новородено, да речеме како пациент, до негде 14-15 години, тој е период, сосема е различно. Треба да знаете како да пристапите. Секој пациент е различен. Треба да прво да немате аверзија према прегледување на деца. Децата се многу често плачливи. Децата многу често одбиваат да влезат таму кај што сакате вие да ги ставите да ги прегледате. Децата многу често вие ги бркате по ходниците, разбирате, да ги прегледате. Децата демонстрираат аверзија према зградата кај што треба да влезат, разбирате. Децата многу добро визуелно паметат. Децата, зборувам за овие најмалите, до 6 месец не разпознаваат ликови, но многу добро слушаат. Јас имам искуство кај што ми биле пациенти од месец-два, сум правил некои интервенции и ми дошле, да речеме, после 6-7 месеци, може би не ме препознавале како лик, но гласот го препознава. Кога јас сум кажувал на сестра да ми дојде некој инструмент, кога сум правил некоја интервенција, они го препознавале мојот глас и се вртеле на другата страна. Разбирате? Тешко е, но е и предизвик истовремено, знаете. Значи, вие треба за секоја возрастна група да имате посебен пристап. Значи, не е исто кој имате детенце од 2 месеци, од 5 месеци, новородено многу лесно може да го прегледате. Да, може да плаче, да мрда, но на крај ќе стигнете да го прегледате. Многу често, да речеме, кај што треба да дадеме анестезија, даваме анестезија. Или седација, аналгезија, тоа се финеси, но ни треба помош од анестезиолог. Особено, да речеме, кај што треба пациентот да е потполно мирен. Една од тие методи е магнетската резонанца, знаете. Тука ни треба пациентот само да диши, не смее да се движи, бидејќи секое мрдање, артефакти ни дава на сликата, а ние секогаш крајната диагноза и мислењето го базираме во основа на сликата. Значи, но, едно е сигурно сега, имаме безбедна анестезија. Така. Значи, средствата за анестезија сте современи, екипата е искусна, може да дадеме толку анестезија колку му треба. Анестезија се дава во онаа количина колку што трае прегледот. Така. Прегледот е добро позициониран и контролиран, значи се бираат протоколи и секвенции кои што максимално ќе го скратат времето на преглед. Значи современите апарати, порано една магнетска резонанца траеше и 40-45 минути. Значи таква е технологијата на прегледот. Секвенциите се долги. Современите апарати, современите софтвери го скратуваат максимално. Така. Еве ќе ви илустрирам. Значи преглед на мозок ние може да го направиме и за 6 минути, бидејќи зборам за современиот апарат од 3 Тесла што ги имаме кај нас. Значи можете две секвенции истовремено да ги правите. Тоа ни го овозможува современиот софтвер. Само заради тоа, кога имате мал пациент, да го скратите времето и на анестезија, и на седација, и на аналгезија, и да не се движи пациентот. Значи, тоа е она што ни пружа технологијата. Но ви велам, значи, безбедноста и сигурноста е подигната на максимално ниво. Така. Тука треба добра соработка, тимска соработка, вистинска индикација за преглед. На крај резултатот е секогаш добар, добро направен технички преглед. Понекогаш е тешко, не велам дека е лесно, но основното е вистинска индикација. Индикацијата се поставува тимски. Значи, клучен збор го има радиологот. Значи, може да има симптоми вакви и такви, но типот на прегледот, мислам дека треба да го постави и да го индицира и радиологот заедно со клиничкиот доктор што ги испраќа пациентот за преглед. Во случајот педијатар, детски хирург или нешто слично. Професоре, да ги поканиме гледачите, доколку имаат некое прашање поврзано со денешната тема, да се вклучат во програма на телефонскиот број 3076-677. Навистина, денеска има еден интересен разговор во кој што можете да добиете многу податоци поврзани со снимањата кај децата, кои што во некои случаи се неизбежни. Ке проговориме и за одредени симптоми и какви диагнози би можеле да бидат поврзани со нив. Гостин во студиото ни е почитуваниот професор доктор Зоран Трајковски, специјалист по радиодиагностика од АДЖИ Бадем Систина. Професоре, има родители кои што се плашат од снимање на нивните деца, па
понекогаш дури се случува и да не се постави точната диагноза поради тоа детето да не биде правилно лекувано, но има и друга крајност која што за секоја болка инсистира да биде направено, да речеме, магнет, магнетна глава и слично. Дали честото снимање дури и со магнет може да биде опасно без разлика на тоа што нема ионизирачко зрачење? Кога е неопходно? Дали му објаснувате на родителите дека сепак треба да е неопходно за да се направи? Искуствено, или од искуство можам да ви кажам дека некогаш и, да речеме, така, игнорирачки и безразлени симптоми, да земеме пример, главоболка. Може да ни е индикација и за преглед со магнетска резонанца. Знаете, значи, и тука е основа да се распраша пациентот, особено ако имаме комуникација со него, кога е главоболката. Ја ќе ги кажам само еден пример. Значи, ако е главоболката утринска, и ако е, да речеме, пропратена со повраќање, тоа ќе треба малку да се подзамислиме и сериозно да му пристапиме. Ако е главоболката во било кој период од денот, да речеме, или е само главоболка, или е врзана, да речеме, со некои визуелни симптоми, да речеме, или да боли одреден дел на главата, или да тогаш има, да речеме, проблем со видот, двојно да гледа и така натаму, тоа може да е во групата на тие така наречени кластери или мигренозни главоболки. Кај децата ги има многу од болестите што се кај возрастни, и ако кажавме дека детето не е копија на возрастен, но некои од симптомите се слични. Затоа, пак велам, значи, основно е да се направи правилна проценка. Инаку може, искуствено ви кажувам, значи, сме повторувале прегледи. Значи, може некогаш главоболката или болката во стомакот, да речеме, да бидат синхрони, значи да има и една и друга симптоматологија, измешани многу работи. Значи тука внимателно треба фино да се направи проценка, и можам да ви кажам, ако одиме до крај со диагностичката процедура, дека секогаш стигнуваме до нешто. Проблемот, знаете кај настанува? Ако не се направи прегледот од било која причина, да речеме, или не се направи добра проценка, не треба тоа да се прави. И тоа се случува. Разбирате? Но кога пациентот ќе дојде, сериозно треба да му се пристапи на секој пациент, особено на дете. Едно ќе ви кажам, дека децата се искрени, многу ретко се симуланти, директно да кажам. И секогаш треба да им веруваме. На било кој симптом што ќе ни го кажат, посебно болка, било каде во телото, треба да им веруваме. Не треба да го игнорираме симптомот и да го тргаме на страна. И да го бутнеме под тепи, а добро, ќе ти помине. Значи, ако повторува дете дека нешто му е, треба да се види што е. Тоа што е, со добар клинички преглед, со добро распрашување, што ние го велиме, анамнеза, и со некаков тип на некаков преглед што ти го избереме заедно со клиничкиот доктор. Но ви велам, водечки е симптомот. Така. Значи, кај таа мала група, кај што ние не знаеме што е, искусните, да речеме, овој новородените. Искусен неонатолог, он само ќе погледне и се ќе му биде јасно за што се работи, разбирате? Само ќе поверат и рече, ај да видиме се ова, ај да видиме она. Да... Но ви велам, основно е тимската соработка. Значи, секој ако влече на своја страна и бара, слушај ова да правиме, ова да правиме. На крај пак ќе се собереме и ќе одлучиме што да правиме за тој мал пациент, бидејќи тој не знае да ни каже што му е. И не знае. И може само да гледаме, некогаш од една графија се ќе не биде јасно, но некогаш може да направиме 10 графии, пак ништо да не биде јасно. Но треба да бараме да видиме за што се работи. Професоре, тука ќе направиме една кратка пауза, а потоа ќе се навратиме на симптомите, како што споменавте, родителите треба да им веруваат на своите деца и да ги сватат сериозно. Така, значи, кратка пауза со реклами, а веднаш потоа преминуваме на вториот дел од разговорот. Продолжуваме понатаму со денешната тема амбуланта, зборуваме за педиатриската радиологија, за диагностицирањето на болестите со професор доктор Зоран Трајковски, специјалист по радиодиагностика од АДЖИ Баден Систина. Професоре, ги споменавме снимањата кои што се со неионизирачки зрачења, а сега да
се навратиме на компјутерската томографија, некои истражувања покажуваат дека болниците, некои болници, ги прават овие снимања кај децата со истите параметри на експозиција, како и за возрастните, што може да представува ризик. И еве сега да ја разрешиме првата вистина или заблуда за денеска, поточно одрежај ќе го побарам вториот телоп. Користењето исти дози по грам ткиво има поголем потенцијал да предизвика карцином кај детето во споредба со возрастните. Професоре, што значи ова, еве да појасните? Пак ќе се вратам она што го кажав на почеток, секоја радиација е штетна. Но има уште една работа, тоа е стандардно се пишува во сите педиатриски книги, и во сите книги за радиологија, дека нема доказ. Значи, зборувам експериментарно дел и така натаму, дека ионизирачкото зрачење е предизвикано од рентгенските зраци, дава било каков соматски и особено генетски дефект. Значи, се до сега што е правено, не е успеало да докаже дека изложеността на зрачење во диагностички цели може да даде некакво оштетување со кое што ние ќе добиеме, да речеме, малигна болест. Но има уште една работа, ова го кажувам, да не има страф од диагностиката и од зрачењето кое што се употребува како диагностичко во диагностички цели, зборувам за радиодиагностиката, радиологијата генерално. Значи, прво да се тргне стравот, она што мора да направиме, мора да направиме. Компјутеризирана томографија е се уште важна алатка во диагностиката. Еве, колку се применува, ќе ви кажам... Каде речеме, неопходна да се примени? Да. Не, ќе ви кажам еден податок, да речеме, кој што ми е познат, значи во Америка годишно се прават 70 милиони компјутеризирани томографии во диагностички цели годишно. Од нив скоро една третина се прават кај деца. Дали е оправдано, не е оправдано? Ако ме прашате мене, ќе кажам сигурно не е оправдано толкав голем број, значи тоа се 20 милиони компјутеризирани кај деца. Но таму е друг систем, знаете. Таму многу работи се така поставени да вие, кога ќе направите диагностичка проценка, мора се да направите и се мора да биде јасно. Кога ќе се прави нешто, да речеме, особено оперативен зафат, тоа мора се предходно да биде покажано и докажано. Зборувам со овие имиджинг методи. Што се несува до тоа дека се работат, за жал така е. Значи, се уште премногу рутински се третираат педиатриските пациенти. Од било каква причина може да се направи преглед по таков протокол како што е кај возрастните. И тоа не е добро. Но тоа треба со упорна работа и едукација, особено на персоналот, на радиолошките технолози, на радиолозите генерално. Значи, имате педиатриски пациент, употребувате педиатриски протокол. Така. Што е битно во педиатрискиот протокол и во современите апарати за компјутеризирана томографија? Значи, две-три работи ќе кажам многу важни. Современите апарати ни дозволуваат да го правиме прегледот на по-широки пресеци, а после тоа софтверски да ги пресеците раситниме и да добиеме квалитетна слика. Бидејќи, ако ги правиме пресеци, ако го интерпретираме прегледот со широките пресеци, може некогаш некои работи да не ги видиме добро, да не направиме добра реконструкција и така натаму, за да добиеме вистинска дијагноза. Самиот софтвер тоа ни го овозможува. Понатаму, современите апарати имаат специјални системи, главно софтверски, кај што вкупната доза која ја прима пациентот, ќе се врата малку назад. Ние сме должни, по стандардите што ги наметнуваат, на секој резултат на компјутеризирана томографија да ја напишеме дозата која ја прима пациентот. Што правиме ние кај нас? Значи, тие дози секогаш, не само ние, него секаде, во Америка посебно, бидејќи таму владе легалистички пристап и
го добива не само во пишана форма, него и на самите медиум на кој што е запишан прегледот, дали ќе биде тоа електронски медиум, CD, USB или било што, на крајот, сакале не теле, софтверот за снимање ја пишува и дозата. И пациентите гледаат колкава е зрачната доза и гледаат колкави се стандардите, од колку до колку, и може да отворат проблем зошто е тоа така. Ќе видат отприлика колку рентгенски снимки се тоа. Да. А јас се речеме со неколку пластични примери ќе илустрирам што значи тоа и какви се дозите. Значи, ние сме должни да го направиме прегледот по протокол, така, кој што ќе му гарантира минимална зрачна доза на пациентот. Која што е по стандардите, имаме европски стандарди, американски стандарди, и секогаш ние ги добиваме и се држиме до тоа. И имаме кај секој апарат кај што има ионизација, имаме табела. И таму пишува колкава е дозата, секој од нашите технологии е обучен, едуциран и знае. Но за жал не е тоа така секаде во било кој центар во Македонија. И тоа е нашата мисија. Тука треба да работиме долгорочно, значи да ги едуцираме, да ги обучиме луѓето, да ги мониторираме дозите, да видиме дали секој апарат и секоја рентгенска цевка кај компјутеризирана томографија испорачува одредена доза, значи да ги калибрираме апаратите, за да на крај кога ќе прегледаме ние мал пациент знаеме да таа е дозата, таа доза е безбедна доза. Инаку да ви кажам еден пластичен пример. Значи вие летате со авион од, да речеме, Скопје или од Белград, најблиската дестинација, до Соединетите Американски држави. Така, се тука има зрачење. Да. Тоа сакам да ви кажам. Вие летате на 10.000 метри, од 10, летате 10 часа, можам да ви кажаме поголема зрачната доза со патувањето, а може да замислите колку луѓе во седно патуваат. Отколку да направите, да речеме, било какво радиолошко испитување, едно кое што, да речеме, ќе ви помогне да детектирате белодробна некоја промена или промена во стомакот или нешто што не може да се види. Разбирате? Значи, ако видиме колку луѓе во моментов летаат, колкава е нивната доза и го компарираме. Значи, пак се враќаме на она. Секоја радиација е штетна, но нема доказ. Разбирате? Так. Тоа го покажува и плејадата на професионални радиолози кои што работат во светов, кои што редовно се прават систематски прегледи, разбирате? И оние што работат во процедури како што се интервентите процедури, нешто и за тоа, ако има време, ќе кажеме, што многу во последно време се работат кај деца, беа резервирани, да речеме, за возрастната популација, кај што е најголемото изложеност на зрачење, и кај таа група, да речеме, нема поголем пораст на малигни заболувања компарирано со другата популација. Сакате медицинска, сакате обична популација. Разбирате? Така. Значи, да, постои ризик. Но ако добро се заштитите, вие самите го заштитите пациентот, го скроите прегледот, го направите по протокол, кај што ќе гарантирате минимална доза, на крајот која ќе соберете корисноста од диагностичката постапка за поставување на диагноза, е многу поголема, значи, или бенефитот за пациентот е многу поголем во однос на тоа да ние на некаков начин избегнеме нешто. Ова што ви го кажа со бројот на прегледи, не е тоа случајно, разбирате? Значи, мора ние да стигнеме на диагноза како знаеме и умееме. Ви велам, и днината е во ултразвукот и магнетската резонанца, и како напредува технологијата и се усовршуваат софтверите, така, сигурно... Така, но кога постои необходност, мора да се направи и некое вакво снимање. Сигурно, сигурно. Професор Гледач... Нашето е само да го заштитиме пациентот и да прими минимална доза, што мора да ја прими, разбирате? Така. Имаме гледачна линија, да го вклучиме во програма. Добар ден! Ало? Добар ден, во програма сте, повелете. Да поставиме едно прашање до доктору. Така, повелете. Пред месец дена, детето ни беше од 9 години, ни внучето, имаше проблем со стомао, со правија го прв операција од хиатус хернија. Кила на желудникот со хронопроводникот. Добре. И после тоа настанаа некои па, дали не беше успешна операцијата, настанаа некои проблеми со детето. Имаше многу болки и после тоа за месец дена уште многу рентгенски снимки се направија, не може да утврдат што е проблема, а детето имаше многу болки. Снимки, рентгенски, томографија,
И на крају спадна доктору повтор пат операција, па залепени цревани кажаја, дали е тоа така или не знам. Важно, многу снимки, колку е тоа штетно за неговото здравје, многу ренгенски снимки има. Не знам, повеќе од 10. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Вакви дилеми имаат многу родители и многу страв чувствуваат кога нивното дете изложено на волку многу снимки. Да. Ќе кажам, ќе повторам уште еднаш. Значи, треба секогаш, кога ќе внесеме дете во зона на радиација, значи, таму кај што е апаратот, кој што продуцира ренгенски зраци, одговорноста за дозата ја има персоналот, радиолошки технолог, радиологот и така нато. Значи, пациентот кога ќе дојде кај нас и треба ние да му правиме, и необходно е, ние ја сносиме одговор за дозата што треба да ја прими. Значи, тука треба максимално професионално да се однесуваме. Значи, ако треба да правиме диаскопија, да речеме, веројатно, кај ова детенце се праве ни, ова ќе го каже пациентот, овај гледачката што се јави на крајот, дека може би имало некакви прирастници, зависи каков тип на интервенција е правена, дали е лапароскопски тоа решавано или е отворен стомакот. Компликации се можни, кај лапароскопските техники помалку, но кај овие другите да може да се створат некои прирастници, ако се отвори, да речеме, овај стомакот или абдоменот, и да тие после тоа прават проблеми, дадат симптоматологија слична, да речеме, како што опиша. И веројатно се таму правени, да речеме, обични слики, да се види да не има случајно некаква обструкција и така натаму, што е причината за болката и така натаму. Ако се правени обични слики, и ако е тоа, тогаш важи оно што ви кажав, значи летот со авион. Така, со авион, така. Нормално треба тоа максимално да се редуцира, јас сум свесен за тоа. И тоа максимално ние го правиме секогаш кога имаме детенце пред нас. Значи, една графија, не пет ако треба да се прават, една да направиме само, дозата да ја смалиме и така натаму. Во конкретниот случај, јас сум со ограничени, да речеме, можности. Само можам да дадам совет кој што е генерален. Значи, секогаш кога имате дете како пациент, водите сметка за зрачењето кое што треба да го прими. Што значи тоа? Вистинска индикација. Значи, докторот треба процени, да, мене ми треба таков и таков преглед. Да се јави кај радиологот. Што мислиш, дали таков преглед треба да правиме, дали имаш некоја друга идеја? Во многу случаи, јас ќе ви кажам од искуство, речеме, барале клиничарите да се направи ренгенско испитување со ренгенски зраци. Јас сум рекол, знаете што, дајте тоа ние со ултразвук да го решиме. Да речеме, па доколку со ехо се утврди проблемот? Доколку со ехо се реши проблемот, во голем број случаи. Значи, еве, како симптомот, ако сакате да се вратиме на основната тема, книгата се нарекува «Од симптом до диагноза». Значи, водечкиот симптом болка во стомак, еве, да речеме. Што е многу често во детска возраст. Многу често во детска возраст. И ќе ви кажаме еден ентитет, да речеме... Така има физиолошка болка, дури... кога нема причина за тоа. Да, значи, еве ќе ви кажам, една единствена, да речеме условно кажано, болест која што и не е болест, некои ја кажуваат и состојба во текот на животот. Зголемени лимфни чворчиња во стомакот, знаете, тоа се нарекува стручно мезентериален лимфаденит. Знаете во колкав процент е причина за болка во стомакот? Знаете во колкав процент е во диференцијална диагноза со воспалено слепо црево? Знаете во колкав процент некогаш е необјаснива болката? Знаете колку пати е тоа повторувачка болка и може да го прати детето долг период од детството? Да. Значи може да почне во 3 години да трае 5 години, да речеме. Може да помине и за 2 месеци, но може и подолг период. Болката е генерирана од цревата, од спазамот, од стегањето на цревата. И таа грчевит, ако ти помине спазамот, престанува и болката. Имате болно дете кое што се грчи, се витка, и кое што ви дава симптоматологија дека е многу сериозно болно, на кое што детенце после период краток од времето трча скок како ништо да не било, разбирате? Ќе помислите, ова дете нешто симулира? Да, најчесто не веруваат родителите, велат. Но знаете како? Тоа треба да видиме дали е така. Разбирате? Прва работа што треба да направиме,
малку да распрашаме кога се јавува болката и така натаму. Некојаш може имаме јазична бариера, не зборува детето, а има симптоматологија. Тука со една метода која се нарекува ултразвучен преглед, ние може да поставиме дијагноза, да ги видиме чочињата, да ги разрешиме диференцијално дијагностичките дилеми, да видиме дали тука не се крие апендицит во позадина, бидејќи болката може да биде проправена со повраќање, болка во желудникот, болка околу папокот, се ова симптоми. Болка на допир, да речеме, ние може да го пипнете во стомакот и она да скокне и да мислите дека има апендицит, а нема апендицит. Порано постоеше едно правило, знаете што? Ние да го оперираме, да го извадиме апендикса, за да тој не ни направи проблем, да речеме, да ни перфорира и да ни направи компликации. Сега веќе тој пристапен админ. Тоа правило не важи. Знаете, сега веќе вие не можете да извадите слепо црево кое што не е воспалено. Бидејќи да речеме во одреден процент кој што не е мал. Еве ќе го илустрирам тоа со пример да речеме кај женските деца. Значи кај женско дете ако вие извадите слепо црево, а тоа не е воспалено. Јас тоа често го кажувам. Кога девојчето ќе порасне и ќе стане мома за мажење и ќе има проблем со фертилитет. До 25% од девојчињата кои што им е извадено слепо црево, не било воспалено, имаат проблем со фертилитет само заради тоа што има прирастици. Значи овој податок, да, ова е многу важен што јас податок, го кажувам често, не тера да не пристапуваме со стариот пристап према условно кажано една таква работа кој што се нарекува воспалено слепо црево и хирурски се третира и прогнозата е многу добра и така натаму. И сега се прави лапароскопска апендектомија, кај што компликациите од овој тип, ово би го кажувам за класичното вадење на слепо црево, разбирате? Кај што тие прирастици прават проблем, до 25% имаат проблем тие. Тие девојчиња, тој проблем не е лесен за решавање. Не беше порано лесен за решавање, знаете. Сега имате фертилизација инвитро и така натаму, комплицирано. Пак е многу комплициран проблем. Зошто да не боли глава, да речеме, после 15-20 години, кога можеме да поставиме дијагноза со едноставна метода која што се нарекува ултразвук, која што треба само да ја примениме и да ги разрешиме сите дијагностички дилеми. Професор, имаме гледач на линија, се надевам дека се уште чека да биде вклучен во програма. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Не, веројатно се исклучил. Имам уште навистина многу малку време. Мислам дека немаме простор за други прашања, но се надевам дека ќе бидете наш гостин повторно во Телма амбуланта. Секако со задоволство. Само еве сосема на крај, јас ќе си дозволам да постам уште едно прашање кое е поврзано со новороденчињата кои што блюцкаат. Дали се работи за повраќање или не? Тоа е многу често прашање на родителите. Како се утврдува? Еве, во една минута. Во една минута. Значи, треба да разликуваме дали е тоа повраќање, блюцкање, ако е повраќање, какво повраќање. Значи, има еден многу важен симптом, кој што се нарекува експлозивно повраќање. Или се споредува тоа повраќање како водоскок, или кој ќе е во млаз. Е, така. Значи, тој симптом е многу важен. Особено ако е тоа врзано со, да речеме, некој месец-два возраст, прва работа што треба да помислиме дали е тоа механичка обструкција. Значи, 95% од повраќањата се резултат на некаков тип на механичка обструкција. Кога е ваков тип. Блюцкањето е блюцкање, знаете. Тоа родителите искуствено, посебно ако е тоа, да речеме, не прво дете, кај што особено мајките, а и татковците, ги фаќа паника, искуство најават. Значи, они ќе препознаат. И детето ќе блюцне. И тоа не е проблем. Значи, има една состојба, која што се нарекува гастроезофагеален рефлукс, која што може да е нормална. Порано мислевме дека сите проблеми се решаваат до 6 месеци со рефлуксот, па после рековме година дена, па година и пол. Сега до 3 години тоа е физиолошка состојба. Значи, се толерира. И нема никаков проблем. После 3 години треба да се подзамислиме што е. Значи, тие неколку работи се битни. Не треба да одиме со дијагностички, екстензивни дијагностички процедури, ова да правиме, ова да правиме. Доволно е само да посматраме. Ако може некогаш на ултразвук нешто да видиме, но многу често не гледаме. И да ги смириме родителите.
Значи, да видиме полека како се развива состојбата. Ако тоа биде упорно прватење, они сами ќе се вратат, ќе барат, ќе речат, докторе, дете во порете, дали има што и така натаму. И тогаш, прва работа, дали е механичка обструкција, ултразвук, ако е се окей, тогаш го ставаме во оваа група, даваме тераписки мерки, даваме совет и го решаваме проблемот кој што може да потрае. Така, во оваа книга има многу наслови, како што се болки во стомакот, обстипација, пролив, навистина многу. Се надам дека повторно ќе бидете во студиото за да можеме да проговориме за многу теми кои што се во интерес на родителите, секако и бабите и дедовците, тоа би сакале да го слушнат од вас. Оваа книга ќе биде од голема помош за стручните лица. Уште еднаш честитки за трудот кој што го вложивте за во оваа книга и професоре. Се гледаме повторно. Благодарам, ми беше големо задоволство, особено на ретки вакви моменти малку се пишува медицинска литература, ретки се овие можности. Сакам максимално да афирмирам и да стимулирам сите мои други колеги да направат по едно вакво мало делче, особено ако имаат материјал, има што да кажат, да го стават на хартија за да може тие што доаѓаат после нас да прочитаат и да научат. Да има кој да ве наследи соодветно. Почитувани, ова беше се во денешното издание на Телма Амбуланта. Бидете со нас секој работен ден од 12:45, бидејќи секогаш има интересни здравствени теми. Заедно учиме како да бидете и останете здрави. До гледање.